Prvo, podobeš tam i se ja ne vrtiš. Права ногата напред. Јес, јес, Елена, да, то боли. Еми тогаш, тива чуде, чим те боли, значи точно. Ча-ча-ча, немам појма што значи и се надевам ке го знам. И се надевам дека ќе ми се допадне, бидејќи сега до сега се уште ми е прекомплицирано и тешко. Ама ти стоиш така после 100 години вежбање. Епа и ти ке стоиш после 5-те на вежбање. За овај танц тематската содржина е малце поразлична од класичната ча-ча-ча. Христијан стави како и секогаш 100 чекори. Три, беше во си справа, се справа. Ми текнува на чекорот, си справа. Страна. Шопиш, само сврти се, остави ногата на ногата. Напред, ушина. Многу брзо учи дека ги се обладува чекорите и за латино, конкретно за ча-ча. Ама не можам се да запамдам од одма. Христијан пак почна со а не, Јелена, а не, кој знае колку не, ке слушам до крај. А, прсти, справа. Стегаш? Стегаш. Знам како се наместувам, ти идам лесен, че ти вакам. Чат, чат. Джабе. Ајде, наставничка, ти си наставничка. Ајде! Се надевам дека за овие 5-6 дена ќе успееме да го направиме тоа и дека повторно ќе ве изненадиме. Се надевам. Јелена Јованова и незиниот партнер Христијан Димитровски ќе танцуваат ча-ча-ча.